Што сите знаеме, Министерството за образование и наука со целиот свој игнорантен однос во последните 6 недели дозволија да колапсира средниот образовен систем. Дозволија 6 недели училишните клупи да бидат празни, а училиштата да се напуштат, да се не претворат во напуштени зданија. Исто така, настојуваме дека тие како министерство, не како министерство, туку како луѓе и родители, не дозволија решавање на овој научен проблем, туку дозволија пред нивните порти да се подигне камп, да спијат малолетни деца, изложени на не само небезбедното време, туку и небезбедната ситуација која во Македонија секој ден се повеќе и повеќе оди на полош. Соочени со ова, ние како средношколски пленум, наидувајќи дека повеќе немаме простор за било каква комуникација и било каква соработка со Министерството за образование, донесовме следните одлуки. Целата гарнитура на Министерството за образование, на чело со министерот Абдулаки Адеми, ја прогласуваме за нелегитимна. Исто така, настојуваме дека покрај сета наша пожртвуваност и желба да најдеме крајно решение на овој научен проблем, не сме наидени на компромис со другата страна. Не можеме повеќе да бидеме дел од масата со луѓе кои во целост ја изгубија јавната поддршка и јавниот кредибилитет. А доказ за тоа се преку 15.000 потписи кои ние како средношколски пленум ги собравме за нецели 2 недели тука во кампот на Новирари. Им порачуваме, значи имате време да се свестите, не е проблем. Значи имате цел месец, 3 месеци, цел ретен распуст да ги сведете работите. Грешките кои ги направивте да ги исправите, бидејќи временскиот период сега не дозволува промена на екстерното тестирање. Затоа ние како средношколски пленум го распуштаме кампот и го ставаме во мирување бојкотот, не би ли се свестело образованието и не би ли дозволило негово повторно активирање.